Повеќегодишните активности на локалната самоуправа насочени кон решавање на едно битно прашање, прашањето за престој и изгрижување на децата до предшколска возраст, веќе има својата успешна разврска. Од 1 април градинката Прва радост во Василево и практично започнува со работа, односно ги отвара вратите за згрижување и престој на најмалите жители на нашата општина, дечињата до 7-годишна возраст, односно до тргнување во прво оделение. Сите услови се исполнети, сите дозволи се добиени, сите контроли се успешно завршени. Персоналот, како техничкиот, така и стручниот, целосно се подготвени да ги прифатат, да ги згрижат и да ги едуцираат дечињата. Како градоначалник би сакал да споделам уште два моменти кои се однесуваат на згрижувањето и функционирањето на нашата градинка. Првиот е информацијата дека Советот на општина Василево донесе одлука за ослободување од плаќање на престојот во градинката за деца без родители и родителска грижа, што значи целосно бесплатен престој во градинката за оваа осетлива категорија на деца. Со оваа одлука и практично помагаме на оваа особено осетлива категорија на наши најмали граѓани, дечиња на кои судбината воопшто не им била наклонета. Да им овозможиме да ги почувствуваат позитивните страни на престојот во градинката и заедно со своите врсници да се дружат, едуцираат и социјализираат. Свесни сме дека со една таква одлука не може да ја промениме нивната судбина, но сигурно ќе им го разубавиме детството, а на нивните старатели ќе им олесниме од финансиски аспект. Околу возраста и бројот на овие дечиња од нашата општина дополнително ќе побараме информации од Центарот за социјална работа, како би можеле оваа пред се хумана одлука на Советот на општина Василево да ја спроведеме во пракса. Другата информација што исто така би сакал денес да ја споделам е тоа дека пред извесно време општина Василево и општина Босилово потпишаа договор за меѓуопштинска соработка за основање на клон на детската градинка Прва радост. Клон на нашата градинка ќе биде градинката во село Моноспитово. Тоа значи дека со стартувањето со работа на нашата градинка ствараме услови и за згрижување на дечињата во населеното место Моноспитово. За крај би сакал да им се обратам на родителите кои имаат деца за во градинка. Почитувани родители, од 1 април градинката Прва радост во Василево ширум ги отвара вратите на вашите дечиња. Убеден сум дека вашата одлука да престојуваат овде ќе биде едно од најдобрите нешта што сте им ги направиле за нивниот правилен раст и развој.